Откако завршија градежните активности и внатрешното малтерисување, веднаш се започна со изработка на фреско живописот на црквата Света Тројца во Мородвис. Фреските ги слика познатиот зоограф Валентин Ѓурковиќ од Кочани, кој работи професионално и досега има сликано фрески на многу цркви и манастири, меѓу кои и Лесновскиот. Има голем интерес за донирање на фреските од страна на граѓаните и нивното име и презиме е испишано на фреската. Зависно од големината, една фреска чини од 100 до 150 евра. Еве, со задоволство ќе кажам дека започнавме со изработка на фреска живописот. Имавме привилегија да го добиеме најголемиот зоограф од нашите краишта, тоа е Валентин Ѓурковиќ, кој што голем дел исто така изработи од фреско живописот на Лесновскиот манастир. Тоа е овде, веќе работи, значи, на фреско живописот. Добар дел веќе е изработен, така да јас очекувам дека за многу кратко време целосно ќе биде изработен фреско живописот и ќе можеме да пристапиме кон осветување на самата црква. Исто така, паралелно, значи, на ова, ние работиме на уредување на дворното место, на партненото уредување, така да очекувам дека за многу кратко време исто така и уредувањето на дворот ќе биде завршено и со тоа, значи, ќе можеме црквата да ја пуштиме веќе во употреба. По завршување на овие ќе се работи на сликање на фреските на црквата Свети Климент Охридски во село Видовиште. Порачани се иконостасите и во текот на овој месец ќе бидат поставени и со тоа ќе бидат и комплетно опремени. Наскоро црквите ќе бидат осветени.